Ајде, ајде, побрзај, ќе дојде мајсторот, ќе се лути што не се готови. Готови се. Готови? Готови. Кондурите на Ристејца одамна се готови. Дај да ги видам, ајде. Види. Добри се. А, убави, убави. Си научил. Е, па, како? Еве, кај 3 години сум тука. 3 години, бе, еј! Дај, стави ги таму. А да ти кажам право, брат, кога дојдов од село, ич не мислев дека ќе станам кондураџија. Не. Не, ја сакав да си станам чирак. Да земам тро пари, да си купам некоја овца, да се вратам в село и да се оженам. Ето. Да, ама ете си имал среќа и со занает да се сториш. Е, среќа и несреќа. Сега треба да останам уште 3 години. Разбираш ли, да добијам, години? Да, да добијам книга дека сум мајстор, па нели знаеш. А вака сум сега ни ваму, ни таму. Е. Мајсторот. Мајсторот. Стани. Добар ден. Добар ден. Добар ден, мајсторе. Готово. Повели, бе. Седи. Да. Е, многу ми се прави кејф, значи. Оти вакви умни и послушни помошници имам. Многу ми се прави кејф. И нам, мајстор. Е, ако така треба. Слушај, оние кондурите од Ристана готови ли се? Е, готови се, мајстор, готови. Готови, а? Еве ги, мајстор. Ете ги на џамот. А. А. Како? Браво. А, бре, алал да ти е, како си и дурдисал. Ами, да се знае како го сум учел занает. А, браво, браво. Браво, слушај. Ајде и ги однесеш и да ја поздравиш многу од мене. Летам, мајсторе. Е, полека. Знам јас да ти леташ, ама знам и зошто. Е, зошто? Слушај, нешто многу ја подгледнуваш та керкичката нивна, а? Ами, а? Па кога е убава. Убава е. Па многу е убава. Убава е. Ама слушај, треба тоа да попорасниш уште малку за неа, таа, аха, како што гледам. Ако мене не ми пречи. А? Велиш? Аха. Ќе одам. Ајде, оди. Нека си подгледнува, мајстор. Младост, лудост, мајсторе. Младост, лудост, калфа, точно. Абе, мене изгледа ми се измешал есапот. Колку време направи ова чирачево како работи кај мене тука? Е, па, 3 години, мајсторе. 2 недели поминаа веќе од кога направи 3 години овде. Така велиш, а? Да. Точно. Добар ден. Јас сум. Ти си, а? Јас. Ви ги донесов, кондурите готови. А, да ги видам. Убаво, убаво сте ги направиле, алал да. Јас ги правев. Ти ги правеш? Јас. Па ти не си веќе чирак, вака, кога ќе ги погледнам, мајстор си станал. Фала. Еј, златни раце имаш, дете. А на керка ми? А, нејзините утре ќе ги направам, уште рано ќе ги земам и први ќе ги направам и мислам дека до 10 сатот ќе бидат готови и ќе ги донесам. Ќе ги донесеш? Да. а едни по едни ги носиш. А си можел и овие утре да ги донесеш? А, сакам убаво да ги направам. Арно, арно, ајде. Ајде, донеси ги, ако не сум тука, на ќерка ми да ги даеш. Добро, арно. Мене ми се чини дека нема да си оди. Е, абе, му е да му платам за овие три години што работел. А дали ќе си оди или ќе остани, негово е да реши. Да. Стигнав, мајсторе. А, браво, браво. Ги однесе ли кондурите? Да, ги однесов. Е. А, Ристејца беше многу, многу задоволна. А, браво. И ме праша за кондурите од ќерка ѝ. Ми рече, ме праша кога ќе бидат готови. Јас реков дека утре рано, сабајле, прво нив ќе ги почнам. Може, мајсторе, ако јас? Ако, бе, ако ти, ами кој? Ако земам јас да ги правам, се в раце ќе ми гледаш. Ако земе калфата да ги работи, од раце ќе му ги земеш, најарно ти. Ти да ги работиш. Добро, мајсторе. Е, седи, седи. Седи, сакам еден домаќински муавет со тебе да направам. По мојата сметка, минаа веќе три години кај работиш кај мене. И јас решив за овие три години да ти платам. А ти сакаш остани, сакаш оди си. Вака, мајсторе, јас вака решив. Би сакал да останам уште три години. Да ми дадеш книга, црно на бело, дека сум, ете, станал мајстор. Добро. Штом така си решил, убаво, убаво. Јас сега да ти платам за овие три години. Е, парите сум ми приготвил, да си ги земиш, оти ти си сега малку поголем. Па тебе ти потребуваат пари. Не бе, мајсторе, не ми ги давај сега, зашто немам кај да ги скријам, немам кај да ги клам. А подобро ќе биде ти да ми ги вардиш. Јас? Да, оти ти знаеш кај живеам, кај спијам. Може некој да влези, сон нема да ме фати. Слушај, види да ти кажам. Абе, немој да ми се налутиш, ама јас не можам да ги чувам. Не оти имам лоша мисла, ама не може. Тоа се пари од тригодишна мака, се бидува. Не можам. Не можам. Ич не гледај во мене. Јас сум бетер и од тебе. Немам ни клуч, ни врата. И јас не можам. Па добро, бре, мајсторе. Кажи ми, кажи ми што да правам, дај ми ум. Види вамо. Е, вака ќе ти кажам. Најарно ќе биде парите да ги даеш да ти чува некој од власта. Некој од луѓето од власта. А јас мислам таков човек е кадијата. Најарно е да одиш кај него. Тој и на аджилак бил. А има и стража, има и кај да и клади таму, разбираш? Најарно ќе биде да и даеш тој да ти чува. Еми, шо ме така, мајсторе, така да направам. Е, е, шо ти е постар човек, ум да ти даде. Мене никогаш немаше да ми текне за ова. Фала многу, мајсторе. Ништо, ништо. Ајде, да одам сега. Ајде, оди сега, оди и внимавај. Внимавај да ќе му побараш на кадијата да ти дај белешка за парите. А, по случај. По случај. Е, така. А, знам. Е, така. Кога сум му ги дал и колку сум му дал. Е, точно. Знам, мајсторе. Така. Добро. Ајде, оди сега и внимавај. Стави ги негде парите. Аха. Добро, мајсторе. Ајде. Ајде. Еј! Кој е? Што е, бе? Што трапаш? Добар ден. Добар ден. Може да влезам кај кадијата? Не може. Од тебе не може? Е, како кај кадијата ќе влезеш, гледај каков си. А и шо бараш ти кај кадијата? Од тебе каков сум, шо ми фали, немам рогови. Кај кадијата вакви не пуштаме како тебе. Од ти шо ми фали, бе? Абе, Пари му носам на чување, затоа го барам. А, затоа? Затоа. Е, ајде. Ајде, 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 повели, влези. Влези. Е, каков си? Што е, бре? Што се бунуваш така, бре? Го знаеш ли редот? Прости ми, кадио, јас прв пат доаѓам кај ваков големец, целиот сум збркан. А ти, бре, ти барем го знаеш редот. Еми, јас му реков дека може да влези ефенди кадио. Ама не знаев оти не знае како. Ајде се, ајде се. Ајде се. А ти, бре, момче, што сакаш ти, ајде кажи. Мала е работата, кадио. Само... Ефенди кадио. Е, да, прости ми, ефенди кадио. Јас сум од село дојден, не знам како треба. И ти велам, мала е работата, само ако сакаш да ми ја направиш. Ти донесов пари. Мои пари. На чување кај тебе. Ова се пари од тригодишно мое чиракување. Мајсторот ми рече дека од тебе поасален за оваа работа нема. Арно, арно ти рекол мајсторот. Ќе ти ги чувам, слушај. Имам железна каса, таму ќе ги ставам и ќе ти ги чувам. Е, така ми кажа и мајсторот. Ако сакаш и пусулче ќе ти дам. Не, не, ефенди кадио. Какво пусулче? Зар на тебе кадија правина што дели да не му се верува? Е, арно, виж, така е. Правината јас ја делам. Ајде, дај парите. Е, дај. Повели, ефенди кадио. Е, така. Слушај, можеш сега да дојдеш и ги земиш кога сакаш, чунки твои сет. Ај се ој си. Е, јас сакам да ти кажам, ефенди кадио, јас и други пари ќе ти донесам. Сите што ќе ги заработам, тебе ќе ти ги донесам на чување. Е, а, бива? Бива, бива. Ти донеси секогаш, јас сум тука. Е, така. Ај сега, ајде. Ај со здравје, ој си. Остани ми со здравје, кадио. Ај со здравје. Епа, еве, овие ти се последните заработени пари кај мене. Повели. Фала, мајсторе. Фала многу. Е, сега, шо реши? Ќе останеш овде или ќе се вратиш на село? Не, не се враќам. Ќе појдам до село да им оставам тро пари на моите. А после ќе се вратам ваму за да, ако даде Господ, да си отворам дуќан. А, убаво, убаво. Ама и она девојчето не ти се остава, нели? А? Еми, рече дека ќе ме чека додека не се зафатам со дуќанот. Убаво, значи се договоривте. Да. А татко и мајка ѝ ќе ти ја дадат, а? Па, ќе треба да ги прашам и нив. Ако биде сѐ арно, ќе биде моја. Браво. Епа. Епа, мајсторе, јас сега да тргнам. Фала ти уште еднаш за лебот и за занаетот што ми го даде. Фала. Ајде, нека ти е со среќа. Па намини нека. Ќе наминам, мајсторе. Ќе наминам. Ајде, остани ми со здравје. Ајде. Ајде. Ќе треба сега да си најдам некое ново дете. Ама вакво вредно како него да биди. Ајде, ајде, ајде. Еве идам. О, пак ли ти, а? Пак јас. Ајде, ајде, влези, повели, ајде. Ама не дојдов за давање. Сега дојдов за земање. А, за земање дојде? Да. Е, тогаш ќе мораш да почекаш, да прашам. Ајде, прашај. Прашај. Нека влезе. Ај, нека влезе. Ајде, влези. Добар ден, ефенди Кадио. Добар ден. Што сакаш, момче? Ами, ефенди Кадио, јас своето си го завршив. И сега сакам, што се вели, на нозе да застанам. Е, па ете стоиш, а? Ама, сакам да ти се заблагодарам многу за доброто што ми го направи, што ми ги чуваше парите. И сега дојдов да ми ги дадеш назад, да ми ги вратиш. А сакам да појдам дома, да ги израдувам моите и сакам дуќан да отворам. Абе, сакаш, ако сакаш тулумба ти дам да си каснеш малку, али ја те земам едно ашуре или салепче со карамфилче. Какви пари, бе? Аман, бе. Непарарен ми се чиниш, бе. Чекај, бе, ефенди Кадио, па моите пари, јас ако треба, ќе ти платам за чувањето. Кое чување, бре, кое плаќање, бе? Прв пат те гледам. Чекај, бре, ефенди Кадио, па не греши душа, имај грев. 6 години работев за тие пари, па немој така, како, кои пари? Бе. Џемаиле! О! Ама... Ајде, вамо, бе. Ефенди Кадио, погледај ме. Повели, повели, ефенди Кадио. Ај, опули го ова, момче. А, да го опулам? Си го видел некогаш? Е, како не си ме видел, па нели? Види му го суратот. Колега. На портата. Не, не, ефенди Кадио, очи му немам видено да се. Како бе, ме немаш? Не, бе, те има. Ама, не, ефенди Кадио, не играј се мајтап со мене. Врати ми ги парите. Џемаиле, вати го за врат и врли го надолу по скали. Ама чекај, ама чекај, бе. Ај, доста, немој да ми го расипуваш ратот. Ама чекај, бе, Кадио, па... Ајде ми расипувај ратот сега. Мисија, да. 6 години. Тука, и друг пат да не те видам тука, разбраш? Е, момче, па, чирачето наше, а? Море, мајсторче си веќе. Што ти е? Е, ти плачеш? Не плачам. Плачеш, плачеш, да те видам. Плачеш, не срами се, кажи де. Нека се тргни понатаму да не слушам. Зошто јас да не слушам? Ајде, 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 се срами момчето, ајде. Кажи се, шо? Дојди ваму. Дојди. Не треба многу зборување. Аха. Значи така ти направи тој бездушник. Ти ги зема парите, грев немаше. Што да правиме? Што да правиме? Како да му ги земеме? Што? Чекајте. Чекајте, јас малку да помислам. Не е тоа така лесна работа, чекајте. Знам. Знам. Сега одовде одам право кај него. Ти, Троја, ќе почекаш и ќе дојдеш по мене кај него. И ќе си ги бараш парите, ама ќе ги бараш, знаеш како? Како прв пат да ги бараш. Добро. Без карање, без ништо, како прв. Така. А ти ќе почекаш троа и ќе дојдеш ти по него. Кога ќе влезеш одвратна да викнеш: „Мамо, мајко, татко е жив, утре ќе си дојде.“ Па кој рече дека не е жив? Остај, тоа после ќе ти кажам. Само дојди, влези и кажи го тоа. „Мамо, мамо, жив е татко, утре ќе си дојде.“ Добро, добро. Арно, ме разбра, ти ме разбра. Значи да чекаме, прво јас ќе влезам. Да, па ти ќе почекаш. Ќе си ги барам парите, па... Како прв пат. Па по мене таа ќе влезе. Таа ќе влезе. Ајде, добро. Ајде. Ајде. Добар ден, ефенди Кадио. О, добар ден, чорбаџике, добар ден. Што вака до кај мене? Мака. Голема мака. Аха. И што мака е? Маж ми, како и многу друзи мажи, на војна е. Е, ако е така го личит? Го личит, ама ми јавија. Ми јавија пред некој ден дека загинал. Е, лесна му земја, ако загинал се. Лесна нека му е, ама си останав сама. Сама со девојчето. А пари ми остаи. Е, не знам што да правам. Се плашам сама дома да не ме нападне некој, да не ми ги земат. Си мислев, си мислев што да правам, кај да ги носам и си смислив, си велам кај кадијата. Најсигурно е тоа. Стража има, каси железни има. Си велам таму ќе ги носам, а... Аферим, машко сум, така требит, браво. Мислив, мислив и тоа го смислив. Да ми ги почуваш, додека го омажам девојчето. Ќе ти ги почувам. Чунки за свадба сме ги собирале. Добро. Видува. Видува, како не видувало? Да одам сега, а? Оди. Ти почекај малку, па влези ти по мене и кажи го она што ти кажа мајка ти. Добро. Ќе одам јас сега. Е, ај, дај ги. Еве, еве. Добар ден, ефенди Кадио. Добар ден, добар ден. Јас дојдов парите мои што ти ги дадов на чување да ми ги даеш. А, добро, добро, ќе ти ги дам. А колку пари беа твоите? 306, ефенди Кадио. Аха, аха. А ти, чорбаџике, колку? Јас, 3000 се моите. Аха, е, охо, охо. Еве, момче, тука имаш и троа појќе. Оти, ефенди Кадио. Земи ги, земи ги, тоа ти е мамеле, што седеле кај мене парите. Фала многу. Е, така. А ти, жено, чорбаџике, дај ги ваму парите. Еве. Мамо, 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 жив е татко, се врати, се врати. Леле. Жив? Жив е! Да, жив е. Леле! Ли, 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 ли. Чифте, чифте, пајтолари, не ден, ден дана. Чифте, чифте, пајтолари, не ден, ден дана. Не ден, ден дана. Мајка. Што е, бре, керата? Што пеете, бре? Како да не пеам? Ефенди Кадио, па жив маж ми се вратил, жив. Чифте, чифте, пајто. Татко ми жив. А јас, бре, јас играм, оти си ги зедов парите. Пајтолари, не ден, ден дана. Не ден, ден дана. Жив е. Е. Татко ми. Да станам, да се фатам и да играм. Оти мене во животта моја никој вака не ме седнал на самар од мазга.